Во однос на изјавата на господинот Заев околу неговите намери за промени во судството, распуштање и слично, сакам да кажам дека многу е јасно, од авион се гледа дека идејата е да се направи прво заплашување на судиите, а веројатно во глава има и некаква промена со цел да се заштити себе си од постапките кои се водат против него. Под плаштот дека сака да направи реформи, всушност сака во најмала рака да ги заплаши судиите, а доколку има некаква можност и да направи некакви промени за да неговите пријави, кои што се полни со докази, да останат нерешени или пак да бидат решени во негова полза. На секому во државата му е јасно дека тоа е идејата кога станува збор за така наречените реформи во судството. Инаку, сакам да потсетам дека СДСМ има долга историја на крупни влијанија, партиски влијанија во судството. Ќе потсетам дека во 1996 година назначија во еден ден 600 судии со гласање во парламентот, во услови кога опозицијата не беше во парламентот. Во еден ден сите 600 судии беа изгласани, исклучиво по партиска линија, исклучиво по ургенции на партиски луѓе или одлука на партиски штаб.